Благодарам, претседателка. Мора да истакнам дека е добар амандман и мислев дека ќе биде пропратен и со извинување. Зошто извинување? Затоа што овој проект за реконструкција на култната Соколана е закочен затоа што во 2023 година влада на СДСМ, за жал предводена и од Кумановец како премиер, ги повлече средствата што претходно беа обезбедени за завршување на овој проект во Куманово. Така што ќе беше доблесно овој амандман да биде пропратен со едно извинување за кумановчани, а дури потоа да разговараме за дополнителни средства. Она што можам да ги уверам граѓаните е дека на следниот повик на владата за средства и проекти обезбедени за општините, ќе биде аплициран овој проект за кој што се потребни уште 700.000 евра да биде завршен и Кумановската убавица Соколана ќе биде готова. Таа е гордост на градот, тоа е објект во кој што моите дедовци оделе и баби на матинеја, на кој што моите родители оделе на рок свирки и во кој што се надевам набргу и нашите деца ќе можат да ја користат за соодветни намени. Меѓутоа, извинувањето овдека е неопходно. Благодарам.